Ако по утрото денот се познава, тогаш може да се каже дека 2017-тата ќе биде берикетна. За само 48 часа во Штипската клиничка болница се родиле седум бебиња. Меѓу нив е и бебето Горазд, четвртата рожба во штипското семејство Додеви. Убаво ми е, среќна сум. Ова е доволен знак дека негативните бројки за новородени бебиња во источниот дел од државата ќе бидат минато. Статистиките покажуваат дека во изминативе неколку години наталитетот во Источна Македонија е со постојан тренд на опаѓање. Од почетокот на 2017 имаме седум бебиња, две женски и пет машки. Минатата година имавме 917 раѓања. Се надевам дека оваа година ќе има повише. Како што почна годината, се надеваме на поголема бројка. Првороденото бебе во Штип е машко. На свет го донесе Садија Алиева од радовишкото село Аликоч. Бебето тешко речиси 4 килограми и долго 49 сантиметри е трета рожба во семејството Алиови. Тоа си дојде само спонтано по себе, убаво се чувствуваме, сѐ во ред, живи и здрави, тоа најбитно. Традиционално и годинава, 10.000 денари и подарок за првото бебе од Штипската локална самоуправа, а подарок доби и Штипска гинекологија. Традиционално носиме подарок и оваа година имаме машина за перење, која што ја подаруваме на одделението, бидејќи е навистина потребна. Се надеваме дека многу ќе им користи, дека ќе се родат уште многу, многу бебиња во наредната година, за да може да убаво да се искористи и подарокот. Истокот е со најнизок прираст во државата. Младите брачни парови, наместо во државата, свои домови формираат во земјите од Европската Унија. Во Виничко цели села се иселени во Италија и наместо бебињата да се раѓаат овде, тие се раѓаат таму. Иста е состојбата и во Кочани, како и во Пијанечко, Малешевскиот регион.